Официјална Тирана има подготвено нацрт документ за албанските партии во Македонија. Вака албанските медиуми ја најавуваа декларацијата на албанските партии од Македонија уште кон крајот на минатата година, по средбата на четворицата албански лидери со албанскиот премиер Еди Рама. Ова претставува несоборлив доказ дека корените на декларацијата на албанските партии во Македонија лежат токму во средбата на Рама со албанските политичари, каде било договорено што сѐ ќе содржи така наречената албанска платформа. Албанските партии во Македонија тврдеа дека платформата е смислена и срочена во Скопје, иако албанските медиуми на 28 декември објавија информација која подоцна беше пренесена од повеќе медиуми дека платформата е составена во Тирана. Qeveria shqiptare ka përgatitur një dokument këshillues për të gjitha partitë politike shqiptare në Maqedoni, ku përcjell pozicionin e saj rreth qëndrimit të faktorit shqiptar në vendin fqinj. Во прилогот на телевизијата стои дека најголемиот интерес на официјална Тирана е да има едно покомплетно претставување во идната влада во Скопје, а со цел да се предизвика надворешен притисок за одбрана на интересите на сите Албанци во Македонија. Движењето Беса неодамна ги негираше тврдењата дека албанската платформа е направена во Македонија во писмо испратено до Рама, во кое се вели дека договорот кој ги обединува албанските партии не е напишан од Али Ахмети и ДУИ. Документот беше објавен на 7 јануари на најголемиот христијански празник Божик.